Летита Колин од Белгија покажува до каде стигнала надојдената вода од обилните врниши. А ова е она што останало откако водата се повлекла. On va évacuer pour aller chez mon papa à l'abri et en se retourne avec l'eau jusqu'à la taille. Бројката на загинати во Белгија продолжува да расте. Материјалната штета е огромна. Водата уништила патишта, куќи, автомобили. Во Германија ситуацијата е уште полоша и денеска е драматична. Целиот западен дел на Германија беше погоден од поројни дождови што предизвикаа поплави. Според последните информации, бројката на загинати надмина столица. Најкритично е во регионот Западна Рајна-Вестфалија и сојузната покрајна Рајнска област Фалц. Околу 1300 лица се водат како исчезнати во областа Арвейлер, јужно од Келн, објавија локалните власти на Фејсбук. Ehrlich, so schnell kommt man nicht gucken, wie das ginge. Ne. Ja, die Ader ist ein kleiner Bach, sag ich, oder der hat meistens so 50, 60 Zentimeter Höhe und ein ganz harmloser Fluss eben. Ne? Das ist also nichts. Der ist ja jetzt, weiß ich mal, 4-5 Mal so groß, in jetzigem Zustand. Und diese Nacht war es ja Wahnsinn. Германскиот министер за внатрешни работи Хорст Seehofer за Шпигел изјави дека федералната влада сака да им обезбеди финансиска поддршка на погодените области, што е можно поскоро, додавајќи дека за тоа ќе се дискутира во владата в среда. За жителите на погодените места ситуацијата се уште е драматична. Постои опасност од протекување на две брани, а се уште немаат ниту електрична енергија.